Каков ќе биде дневниот ред, ако е во интерес на граѓаните, дневниот ред ќе го смениме. И ќе го промениме и ќе додадеме некоја точка. Ако сметате дека е во интерес на граѓаните. Ако сметате дека сте во право, имавте два пати можност денес медиумите да слушнат овде што се дискутира. Првиот пат во однос на паркинзите. Првиот пат кога предложивме точката, оваа точка за паркинзите да дојде прва, и вториот пат кога предложивме оваа седница да се одложи за некој друг ден. Меѓутоа, вие тоа не го прифативте, знаејќи дека јавноста нема да ви биде наклонета затоа што браните нешто што не е забранено. Го браните приватниот партнер, а не ги браните интересите на граѓаните. Јас не верувам дека не знаете, претпоставувам дека истиот тој што стопанисува со паркинзи, стопанисува и со каменоломот. Не е симптоматично да му дозволуваме да прави што сака со паркинзи, а да прави и со каменоломот и да работи без интегрирана дозвола. Малце мене ми е симптоматично тоа. Не се запрашувате, нема да ви биди срам или совеста нема да ви гризе да кренете два прсти и понатаму да го прави што го прави, или ако сметате дека ова не е јавно приватно партнерство, туку дека е партиско приватно партнерство на ВМРО-ДПМНЕ, тогаш слободно правете го тоа што го правите.